Тачемови. Ништо, еве, не сме на автопатот Братство Единство, стварно сме на еден друг автопат, кој знае, можеби во децениите што следуваат и овој ќе го добие тоа име. Арно ама ваму знам дека сме некаде од четири држави, поранешна Југославија од Балканот, Хрватска, Србија, о, пардон, Србија, Македонија, требало да биде од Хрватска, ама не дојдоа. Така што имаме Србија, Босна, Црна Гора, Македонија. Ете така. И заврши мисијата за искачување на Тупкал, Голем Атлас, Африка, Мароко. Еве ги километрите со кои што се движиме од Фес кон Маракеш, од каде што ќе земеме лет кон Милано, од Милано кон Ниш, Ниш завршуваме ние официјално Скопје, а ние кои што живееме малку потаму завршуваме во Велес. Како и да е, за крајот на ова дружење, оние кои што беа директно задолжени за среќата, задоволството и сигурноста на сите овие позади мене кои што се наоѓаат, еве ваму, сите позади мене. Прв виновник беше оваа дама, Миланка, здраво. Здраво. Ти си била задолжена за оваа мисија, експедиција, екипа, како сакаш наречи ја, и За оваа акција, да, тако е. Највећи део посла је преузео Планинско-спортски клуб Балкан из Београда, са мном на челу, наравно, са водичима Вуком, Ацом, Мајом, Николом Доновским из Скопља, тако да је мисија обављена како треба и врло успешно. Од 47 планинара који су кренули ка врху Атласа, 42 се испела из наше групе, плус два планинара из Србије које су накнадно дошли, значи 44 је врло успешно испењала врх и могу да кажем да је ово најуспешнија група након 3 године колико идемо на Атлас, ово је најуспешнија и најкомпактнија група била на врху Атласа. Сви смо у времену од 5 минута први и последњи изашли на врх. Све похвале за групу, били су, како би ја рекла, послушни и компактни, тако да се надам да ћемо се и видети други пут или одма на планинарењу, дали на Титовом врху или на Маглићу следеће неделје. Тачно. И сви су среќни и задоволни. Тако, да, да. Срећен на путу до кућа и стварно ми је Тоа ћете видети на клипу, сви су среќни и задоволни, така да тоа ћете сами видети кад будете гледале клип кој сум снимил пре. Никола, тоа е тоа кратко, претседател на Макпетрол, еден од виновниците кои што Македонците ги донесе на Тупкал, пред да ги презеде Миланка, не водеше Никола. Никола, тоа е тоа. Планот е исполнет 100%. Тоа што беше главното, Тупкал се качи и нашата екипа. После тоа зашетавме пола Мароко и најважно од сѐ што се склопени многу пријателства. Нашите Македонци се вклопија многу убаво во екипата. И точно е, го обеливме образот. Сѐ помина како што треба и се надевам дека повторно пак ќе се дружиме со сите овие луѓе кои што не следат. Ете така, а ја највише сум се дружио со Вуком док сум се, да, пењао на врх. Јас сум бил задњи, оно, ти си бил задњи, јас сум бил увек испред тебе, јас сум бил ја добар, да, мислим, овако, реци ми од стручно поглед. Bio si jako dobar, vodio si računa o svojim ljudima i sve vreme si pričao o raznim stvarima koje smo videli. Bila je najveća grupa do sada, bili ste jako poslušni, jako disciplinovani, tako da zaista nije bilo mnogo teško voditi računa o vama. Bilo je veliko zadovoljstvo što smo se družili. Jako sam zadovoljan, čestitam svima i nadam se da ćemo ponovo da se družimo negde. И тоа е тоа. Жеко, ти си и у овом и у првом клипу, така да ти највише се појавуваш на овом клипу, а тоа е тоа. Ali on izgleda kao glumac, tako je treba najviše da se pojavljuje. Тачно, ти си бил најмирни, али си најзастапени на овој клип, ето тоа. Тоа е тоа. Ово су шофер број 1, а шофер број 2 кој тренутно Spava, evo, ovo šofer broj spava, nemojte da ga budi. Како да, ево, ние залазак сонце, али кречемо се према западу и тоа е тоа. Се одјавувам, пријатели, така да ќе се гледате, слушате на клипот. Тоа е тоа. Ајде, чао и се гледаме во Македонија.